Преди може. Може. Почитувани сограѓани, денес во Битола на разговори со битолчани доаѓа Мицковски, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и протежето на пребеганиот Груевски, кои се најодговорни за ситуацијата и состојбата во која што ни ја оставија Битола, урнисана и ограбена. Во времето на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ ниту имаше правда, ниту се грижевте за граѓаните, како што можеме и да се увериме. Ниту пак имавте идеја за подобрување на животниот стандард и животниот квалитет на граѓаните. Единствената идеја која ја имавте е како да крадите и како да ги трошите парите на граѓаните за партиски и сопствени цели. Ако некој кршеше закони, тоа сте вие. Ако некој рушеше, тоа сте вие. Се обидувате, неуспешно, да ја срушите европската иднина на Република Северна Македонија и да застанете на патот на вистинскиот напредок на својата татковина. Тоа го докажуваат сите ваши постапки во изминатиот период. Ветувате обнова на разрушеното, обнова на принципи, на идеја, идеологија и верување. За какви принципи ќе зборувате, Мицковски? Зарем не се срамите? За следење на насоките од Будимпешта, од вашиот ментор? Тоа е доказ, господине Мицковски, дека вие и вашата партија ДПМНЕ и тоа како бегате од проблемите и разврските и немате кредибилитет да разговарате за обнова, излегување од очај, за сивилото, неработење, неспособност. Лицемерно е ДПМНЕ и Мицковски да разговараат за обнова во Битола, бидејќи за тоа имаа на располагање 12 години.